Афганистанските безбедносни сили соопштија дека денеска спречиле напад врз шефот за национална безбедност Масуд Андраби во Кабул. Велат дека напаѓачот се обидел да влезе во домот на Андраби, но бил забележан и убиен од обезбедувањето. Улиците во близина на неговиот дом беа блокирани од полицијата. Очевидци кои биле во областа велат дека слушнале истрели. Тројца припадници на пакистанските безбедносни сили се повредени, од кои еден сериозно, при денешниот напад врз контролен пункт во трговска област во Карачи. Нападот беше извршен со мала, домашно направена бомба. Ова е трет ваков напад врз паравоените ренџерски единици во градот од минатата недела. Полицијата во Карачи вчера соопшти дека убила локален командант на Исламската држава. Ренџерите во последните неколку години спроведуваат операции против милитантите и криминалците во Карачи. Украина го урна најголемиот преостанат споменик на водачот на болшевичката револуција Владимир Илич Ленин. Статуата од 20 метри, тешка 40 тони, во градот Запорожје на југоистокот на земјата беше симната од постаментот со кран. Делот на собраните пееја украински патриотски песни додека работниците ја симнуваа статуата. Свободи!